Dobil rešenie za izoláciu, no ste pak rešil da go napušti mesto da naživenje. Kumanovskiot gradonačelnik Maksim Dimitrijevski odlučil so vozilo na brzata pomoš koje go dobil, zašto lažno predstavil deka se raboti za iten slučaj. Bil donesen vo Skopje, no ne vo infektivnata klinika, kada što trebalo da se utvrdi negovata itnost. Tuku na svoja raka odlučil vo privatna laboratorija da napravi test za korona. Ona što mu se stava na tovar na Dimitrijevski, ne je vovanjeto kaj matičen lekar, ne dobivanjeto dozvola za prekin na izolacijata i toa što odel na rabota. Ова се низата недоследности кои произлегле од двата понедени инспекцијски надзори на Државниот санитарен и здравствен инспекторат за дел од прекршувањата, што ги направил Димитриевски, како што нагласува директорката Сотирова Бухова, следи казна од 300 до 600 евра. И ке се издаде решение за непостапување по решение за не се испочитува решението за домашна самоизолација. Констатирани се низа неправилности во евиденцијата на службата за итна медицинска помош Куманово. Здравствениот инспекторат исто така утврдил и серија на пропусти кај локалните здравствени центри. Не се спроведувала епидемиолошка анкета врз тестираните лица. Тестирањето во Центарот за јавно здравје биле заведени како скрининг, со што според Бухова тоа е спротивно на Законот за заштита на населението од заразни болести, кој предвидува дека скрининг не може да се изведе без дозвола на министер. Исто така, недоследноста е и што бристевите се земени во просториите на општина Куманово, со што според Бухова постапката е спротивна на протоколите, бидејќи секој пункт каде се зема бриз мора да има дозвола од министерството. Позитивната вест која што пак ја соопшти првиот човек во здравството Венко Филипче е дека досега 500 пациенти оздравели од COVID-19. Денеска потврдени се нови 19 случаи на COVID-19, а додека починале две лица, жена од Липково на возраст од 49 години и 73 годишен пациент од Скопје. Министерот Филипче изрази загриженост за граѓаните кои денови бе се однесувале несовесно, па така предлага од вторник и казни за тие кои што ќе се шетаат без маски. Со оглед на ова, Министерството на здравство и Комисија за заразни болести утре ќе достава предлог санкционирањето до владата, санкционирањето за неносење заштитна опрема да почне веќе веднаш, односно утре или најкасно во вторник. Олабавувањето на мерките се донесе за граѓаните, појасни Филипче, потенцирајќи дека доколку истите деновите што следат се покажат дека не се почитуваат, ќе се анализира потребата 1. Мај и продолжениот викенд да се стават под карантин, односно повторно да се зголеми време трајањето на полицискиот час, а тоа според Филипче ќе зависи од самите граѓани.